На Миле Левков, професор по правни науки во Средното општинско училиште Љупчо Сантов и до неодамна директор на гимназијата, од денеска му е доверена функцијата претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на Кочани. Оваа одлука е донесена на седницата на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на предлог на претседателот на најголемата опозициска партија Христијан Мицковски. Во телефонскиот разговор за Телевизија Кочани, новоизбраниот претседател Миле Левков изјави дека ќе работи со целосна посветеност во градењето на довербата и почитување на сите членови и симпатизери, одржување на творечки амбиент во кој секој несебично ќе го дава својот допринос и дека е свесен за одговорноста што ја презема, како и за најзначајните активности кои допрва следуваат. Како најголема македонска партија со најмногу освоени гласови, претставуваме столп на македонската демократија и имаме важна улога во јакнење на демократските процеси. Ние имаме потреба од слободна држава во која владеењето на правото е единствен принцип на подобрување на животниот стандард и приоритет број еден. Новиот претседател ќе одржи пресконференција за медиумите во текот на наредната недела, откако ќе му бидат доделени официјалните документи, односно ќе се официјализира изборот.